Давот бил местото каде што се донесувале најзначајните, дури и незначајните судски одлуки. Токму Давот е ставен како флорален венец околу логото на Уставниот суд. Така да во однос на пригодното лого, кое што е јубилејно лого, кое што се изработува за специјални прилики, тоа е направено во стилизиран приказ на 60-ка, каде што шестицата и единицата се поврзани со параграф, символот на параграфот, кој што пак е направен како два прамени кои што излегуваат од еден пламен во стилизиран приказ на националните бои на Република Северна Македонија.